maski za lice. Уште по 25-та година на нашата кожа се јавуваат првите на видум невидливи промени. Кожата ја губи влажноста и мрснотијата, а со тоа и еластичноста и свежината. Полека станува уморена, свената и олабавена. Се јавуваат брчки од кои никогаш не треба да се плашиме, бидејќи на лицето му даваат силен израз. Понекогаш лицето на старите може да биде без брчки, а исто така може да биде старо и со брчки во младоста, зашто кожата што ја зачувала свежината не е уморна и свената, никогаш не е стара. Брчките се дел од нашиот живот, дел од самите нас. Од нас зависи дали кожата ќе одржиме свежа и еластична. Има многу непријатели што ја загрозуваат нашата надворешност. Сите не можеме да ги избегнеме, бидејќи се дел од нашето секојдневје. Централното грејење, работата во затворени премногу затоплени простории, загадениот воздух. Понекогаш пак сами себе си сме си непријатели и од ден на ден намерно си штетиме и се труеме. Не е ни чудно што сме изморени, работните обврски, дом, семејство и сето тоа бара цел човек. За свое добро пак, со поголема волја, можеме многу нешто да измениме. Зошто на работното место, наместо кафе, не би пиеле лековити чаеви и наместо цигара не понудиме јаболко или портокал? Така и жените и мажите и покрај работата би биле поодморени, свежи и мирни. Значи, не би си се штетиле на самите себе си. Покрај тоа што кожата секој ден темелно ја чистиме, мораме барем еднаш или два пати во месецот да ја посветиме поголемо внимание и време. Можеме да си дозволиме во домашни услови да го париме лицето и да му ставаме маска. Во широк сад, со еден или два литра вода, попаруваме грст липов чај и додаваме малку розмарин, кој ја дезинфицира кожата. Додека водата се грее, косата ја заштитуваме со платнена лента, ја одстрануваме пудрата и потоа го миеме лицето. Сега го наведнуваме лицето над парата која не смее да биде врела, туку пријатно топла. Колку време ни е потребно за парењето на лицето зависи од нашата кожа. Сувата кожа ја париме најмногу 4 до 5 минути, нормалната до 6, а мрсната може и 10 минути. Ако на кожата имаме црвени жилички, треба да бидеме особено внимателни. Над парата остануваме 3 минути без да ја покриеме главата со крпа. По парењето на лицето, кожата е влажна, смекната и со отворени пори. Сега лесно ги одстрануваме, односно ги истиснуваме црните точки или мозолчињата. Показалецот го завиткуваме со книжно шамиче, внимателно стискаме со прстите, не со ногтите, и мозолчињата дури и при нежен притисок сами излегуваат. При тоа мораме да внимаваме да не ја повредиме кожата. Загноените и воспалените мозолчиња не ги стискаме. Во меѓувреме, додека сме ангажирани со чистењето, во едно лонче завриваме вода за чај од жалфија, кој треба да врие 10 минути. Тој чај има најсилно антисептичко дејство и е одличен за дезинфекција. Изладен го цедиме и со него по чистењето си го бришеме лицето. Отворените пори одново и најлесно ќе се соберат со маска. Каква маска да употребиме? Ги има многу, како во нашата кујна, така и во шпајзот и во градината. Маска за мрсна кожа. Парче пивски квасец мешаме со лажица јогурт во густа каша. Ако на квасецот му додадеме течен сладок кајмак, ќе добиеме маска за сува и нормална кожа. При мрсната кожа маската ја нанесуваме непосредно на лицето, додека при сувата и нормалната, најпрвин лицето го мачкаме темелно со маслиново масло. Со тоа масло, корисно за кожата и здраво за желудникот, повеќе пати ќе се сретнеме. Маската секогаш ја нанесуваме на целото лице и вратот, а ги оставаме само местата околу очите, што ги покриваме со облоги од вата натопена во млака вода. Thank you.
З маска на образу си привощим... Со маската на лицето си дозволуваме 15 минути одмор. Лежиме така што нозете се повисоко од главата. Опуштете се. Ако уживате во музика, слушајте и не размислувајте за тешкотиите и работата. Тие неколку минути нека ви бидат добар одмор. Кога маската ќе се стврдне, ја отстрануваме и таа со вата или сунгер за лице. Пред тоа маската ја навлажуваме за да смекне. Ја миеме со чајот, што го употребивме за парање на лицето. При отстранувањето, внимавајте на движењата што треба да бидат правилни. Посето тоа лицето го плакнеме со студена вода. Сега на лицето можеме да ставиме дневен или ноќен крем во зависност од времето. За мрсната и кожата со мозолчиња употребуваме маслиново масло. Танкиот слој масло, кожата, брзо ќе го впие. Има различни видови маски, но примената е секогаш иста, како што ја запознавме сега. Маската од урда ја храни, ја освежува и кожата ја прави мазна. Две лажици урда. Измешуваме со сок од овошје, например, сок од јагоди, лубеници, праски или ананас, или пак сок од зеленчуци, како што се краставиците и киселата зелка. Таа каша се нанесува на лицето и оставаме да стои 15 минути. Маска можеме да се приготвиме уште и од јајца, мед, како и од различни зеленчуци и овошје. Испитајте што најмногу ја одговара на вашата кожа. Можеме да си направиме мала резерва и смеша за маска, ако во воденицата за кафе во еднакви количества со мелеме, лавендула, розмарин и жалфија. Така со мелени ги мешаме и ги чуваме во стаклен сад, во книжно или платнено кесе. Лековитите билки не смеат да дојдат во допир со пластика. Голема лажица од таа смеса за маска, измешана со превриено или пастеризирано млеко или пак белка од јајце, во зависност од кожата, доволно е за една употреба. Секој сака да види свежо и младолико лице. Како ја постигнувате таа свежина, подобро е да не и кажувате на околината. Не покажувајте се пред семејството со белка од јајце, со лисја од зелка или пак со урда на лицето, но препорачливо е на својот маж или својата ќерка да им укажете што е добро за нивната кожа. Може би скришум ќе го прават тоа што им го советувавте и ќе утврдат дека сте постапиле умно. Чистата и негуваната кожа не е само украс на женското лице.